Штип до 2029 ќе се шири кон местноста Суитлак, зацртаа општинските власти во новиот генерален урбанистички план. Ова се слушна на денешната стручно јавна расправа за утврдување на останатите сегменти од новиот ГУП. Околу границите на новиот, на предлог ГУП-от имаме разлика во однос на постоечкиот, со тоа што опфатот во делот кој што гравитира спрема Караорман се намалува. Од друга страна имаме мала промена во делот на планскиот опфат во место викано Суитлак, каде што имаме зголемување во однос на претходното планско решение. Со новото планско решение извршено е намалување на така наречениот ранг на улици во централното градско подрачје. За разлика од претходниот генерален урбанистички план, каде што постоеше категоризација од повисоко ниво на улици кои што не овозможуваа планирање на парцели кои што гравитираат паралелно кон, односно кои гравитираат кон овие сообраќајници, сега со ова законско решение ќе се овозможи поголема флексибилност и со идни урбанистички планови да може да се направи развој во централното градско подрачје. Повеќето забелешки од граѓаните, особено стопанствениците, се однесуваа за функционалноста на крстосницата кај приградската населба Чардаклија. Истакнаа дека во иднина би можело да имаат проблем во однос на развојот на нивните капацитети, со тоа што не би можеле да извршат директен приклучок на оваа сообраќајница. Новиот ГУП е изготвен за периодот од 2014 до 2029. За негово финално оформување неопходна е оваа форма на средби како со граѓаните, така и со бизнис секторот на општината, со цел ГУП да биде комплетиран со барањата, но и можностите што ги дава конфигурацијата на теренот.